Се осврнавме и на прашањето на бојкотот од страна на Социјалдемократскиот сојуз на парламентот. Проценка е дека СДСМ со бојкотот прави единствено штета на државата, во голема мера и штета на самите себе заради нивното неприсуство во собранието. Меѓутоа, СДСМ нема меѓународна поддршка за ова што го прави, ниту за бојкотот, ниту пак за било што што е деструктивна политика. И додека ние водиме политика со која што сакаме да допринесеме за државата, да се отворат повеќе работни места, да се донесат повеќе инвеститори, да се решат повеќе проблеми, тие се закопани во ровови со деструктивна политика на бојкот, со деструктивна политика на некакви негативни црни сценарија, манипулации, клевети и така натаму, и тоа не е добро за земјата. Добро е да имаме здрава опозиција која што ќе нуди алтернативни решенија на реална основа, добро пресметани, добро мислени, за кои што ќе може здраво да се дискутира во државата.